ВМРО-ДПМНЕ и Левица се прикриена коалиција која е на штета на граѓаните и државата. Ова конечно станува јасно по изјавата на Мицкоски во телевизиско интервју, констатираа од СДСМ прашувајќи. Значи, не ја затворате можноста со Левица да направите, бидејќи, нели, се смета за проруска партија, за Никогаш во политиката не велете никогаш. Никогаш во политиката не велете никогаш. Добро, ама сепак, нели, треба да има некои вредности, некои Тие вредности се ставаат на маса и се прави политички договор. Почитувани граѓани, видовте и слушнавте. И покрај тоа што Левица е анти-ЕУ и анти-НАТО партија, Мицкоски вели: „Никогаш не треба да се вели никогаш.“ А за вредностите ќе седнел на маса и ќе преговара. За кои вредности ќе преговара Мицкоски за брак со Левица? За проруските вредности на Левица? Против НАТО ли ќе преговара Мицкоски? Или за потпалувачката анти-ЕУ реторика? Паднаа сите маски на ДПМНЕ. Наутро ДПМНЕ праќа соопштенија против Левица, а попладне Мицкоски зборува за коалиција со нив. Ова јавно признание на Мицкоски ја покажа вистината за неговите политички дилови со Левица на штета на државните и националните интереси.